poštovni gledači, dobro utro ušte jednaž za site vas koji sega ni se priključuvate na našiot kanal. Ja bi sakala prvim da puštime jedno prilog česo što ke ja najavim je temata za deneska, a pokasno i ke vi gi predstavam i gostite v našite studije. 18. издание на Деновина комедија ке тргне утре вечера, честа да го отвори ја доби театарот комедија со изведбата на представата Нешто пропуштаме. Во преостанатите фестивалски денови до 18. октомври, публиката ќе може да ужива во уште 14 представи на театри и ансамбли од Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија и од Косово. И овој пат, комедијата во Куманово ќе биде овозможена благодарение на поддршката од Министерството за култура. Советот на фестивалот за оваа година од гледаните представи успеа да одбере 15 представи кои ќе бидат на репертуарот на денови на комедија, кои 4 представи се од нашите соседни земји, значи Косово, Бугарија, Босна и Херцеговина и Србија. А 11 представи ќе бидат од репертуарот од македонските театри. Би сакал да нагласам дека и оваа година фестивалот има ревијален карактер и исто така оваа година е финансиран од Министерството за култура. Домакинот на деновите на комедија Роберт Павлески истакна дека фестивалот успеал да го збогати културниот живот на градот. Самиот фестивал има интернет, секоја година е се посетен и посетен. Минатата година имаше најголем број на посетители. Така беше и пред минатата, значи минатата година имаме најголем број на посетители. Само десетина година и фестивалот бројаше од 6 до 8, 9 представи, сега веќе имаме 15. Тоа сепак се работи за фестивал, не смееме ни многу да претераме со таа бројка, сепак е, пак ќе кажам, фестивал. Некои представи за публиката се по-атрактивни, по-интересни и за тие се бара и карта повеќе. Меѓутоа се трудиме наредната година да донесеме исто представи во поголем број кои се, пак ќе кажам. Што се однесува до репертуарот, според најповиканите, понудата од година во година е подобра. Со оглед на интересот, освен квалитативно, се подобрува и квантитативно. Куманово, као град, ја него го познам како град на шегата, град на Мајтапот. Не случајно и фестивалот го носи името Батко Георгије, јако некој се срама, ја малку се карам со ова. Ека Батко Георгије, пијаница бил, пијаница. Тој бил буен, тој бил човек кој што духови. Че оваа година баш обрнавме внимание на тоа да биде застапени македонски автори и неслучајно почнуваме со македонски автор Горијан Милошевски. Представата Нешто пропуштаме. Понатаму имаме освен ова уште 3 во текот на фестивалот македонски автори. Коле Ангеловски премиера во сабота Прилепски театар, така се вика представата премиера во сабота. 18-тиот меѓународен театарски фестивал ќе биде затворен на 18 октомври со представата Идиоти во изведба на актерите од Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев, што воедно ќе биде и премиерно издание на Кумановскиот театар. Програмата на деновите на комедија е богата и има представи за сечи вкус, сите тргнуваат во 20 часот. Ето така, значи тоа беше прилогот со кој што ја и најавивме темата, а темата е она што актуелно се случува во нашиот град, е традиционално веќе 18-ти пат, ако не се лажам поред, е фестивалот денови на комедијата. Со таа цел гости во нашето студио се да почнеме со ред. Господинот Александар Ѓорѓиев. Член на Советот на фестивалот. Ето така, благодарам. Сашо Костовски, драматург при Домот на културата, центарот и за театар Куманово. Ето така и театарот. И господинот Мирослав Петковиќ, режисер на представата од Кумановскиот театар Идиоти. Так. Малку покосно за тоа. Добив ми насмевка, тоа е многу ми се допаѓа. Вака. Ајде да започнеме во голем дел и во прилогот кажавме. Што всушност не интересира, но еве вака нешто повеќе за организацијата, за фестивалот во кратки црти. До каде сте сега? Како понатаму? Големиот дел го објаснивме, да кажеме, во прилогот. До 18 рековме последната представа.
Да, во принцип кажавме многу детали за фестивалот. Јас накратко само сакам да повторам дека ова е 18-ти поред фестивал Денови на комедија. Мислам дека во Куманово си најде свое место овој фестивал. Публиката не посетува во голем број. Така. Морам да кажам дека до сега имаме на репертуарот имавме 176 представи и некаде околу 90.000 публика. Тоа значи, цифрите покажуваат дека кумановчани се заинтересирани за театарот, ја сакаат смејата и ние сме задоволни од посетата на кумановската публика. Така, јас го сакам посебно овој фестивал, кога ќе дојдат овие есенски периоди фестивалот, а не се сеќавам дека на едно место има видено толку многу насмејани луѓе. Нели, што е многу редкост. Го разговаравме тоа со еден од актерите во една од минатите изданија. Толку многу насмејани, расположени, весели луѓе на едно место. Неверојатно. Значи, нешто што треба да се случува, што очигледно е колку многу ни недостасува. А вие, господине Георгиев, како представник, Георгиев со сином Костовски, вие сте драматург. Да. А вашата улога каде е? Улогата на драматурзите во театрите, значи на не само моја, има уште двајца колеги во Кумановскиот театар, Зоран Зафировски и Симона Тоскич, како драматурзи вработени, значи, и за фестивалот, но и за останатиот дел од репертуарот на Кумановскиот театар. Улогата на драматургот се состои во креирањето на програмата на театарот, во креирањето на политиката на театарот, во однос на репертуарот, почнувајќи првенствено од истражувањето на потребите на публиката, како што рековте вие. Значи, прва мисла и нам ни е да биде задоволна публиката насмејана без оглед дали се работи за комедија или некој друг вид драма. Задоволството на луѓето, на посетителите, на публиката е евидентно кога ќе излезат. Ние знаеме дали им се допаднала представата не, без оглед на жанрот. Мислам дека тука почнува работата на драматургот да го лоцира првин тој проблем, да ги лоцира потребите на публиката, пронаоѓајќи текстови, истражувајќи текстови, соработка со режисерите, со глумците, првите проби, читачки проби, прилагодувањето на текстот, значи за потребите на нашата публика, на нашето поднебје, затоа што ако се земе некој странски автор, мора текстот да се прилагоди за нашево поднебје, за нашава публика. Тоа го работи драматургот. Потоа почнува со делот што влегува внатре во театрот, тоа е соработката со режисерот, неговите видувања, се разменуваат видувања. А со глумците оди текстот на увид кај глумците и кај режисерот. Се прават забелешки, тоа се вика штрих, значи се прилагодува текстот. Се става пред глумците за на први читачки проби, што почнува режисерот тука. Драматурзите присуствуваат и на првите проби на сцена со свои сугестии, се разбира сето тоа под диригентска палка на режисерот. И до самиот крај на представата е активен учесник во она мера што ќе му ја зададе режисерот. Значи, режисерот, како и англискиот збор што кажува, тој е директор на представата и тој ги дава сите задолженија и улоги во... Сега да видиме директорот, режисерот на представата, Кумановската идиоти. На колку што јас имам информација, Муза Павлова, по три текста од Муза Павлова, толку. Да, идиоти е работено според едночинки на Муза Павлова. Така. Тоа се три едночинки. Идиот, пиво пред киоск и робот. И се одлучивме за тој текст, за тие текстови неколку, поради комиката која носи Муза Павлова и поради сатиричноста која постои во текстовите. Сега зборувавме што е драматург, па јавно би му се заблагодарил на Сашо. Едноставно, нивната работа на драматурзите во ова
оваа представа беше на сите креативни будалаштини на режисерот, тие да дадат една конечна форма, еден конечен... Лесно ли е тоа? Мислам дека не. Или задоволство е? Мислам дека не помина, добро. Добро, ќе видиме. Се намачија. Не, на крај добивме еден супер текст, кој е сега напорно со долги проби го работиме во Кумановскиот театар, секако со подршка на целата екипа. Така. Се надевам дека ќе извадиме добра представа, екипата е расположена. Би било убаво да кажеме, нели, која е екипата, така ли? Да, во Идиоти играат Марко Трајкович, Владо Дечиновски, Александра Михайловска и Мартин Лазаревски. Добро. Сценографијата ќе ја прави Бојан Маневски. Добро. На 18-ти недела, така ли? Да, на затворањето на фестивалот. Фестивалот завршува традиционално, како и секоја година, со представа од нашиот театр. Така. Можеме да се пофалиме дека представата веќе е распродадена, иако нема премиера, но закажани се други репризи. Не сум сигурен за датумите, мислам дека се 19 и 20, така да гледачите може да си земат карти. Репризи сигурно, сигурно ќе треба да има, затоа што сите ние кои што не можеме да стигнеме на сите, на посебно на нашата представа, би сакале да ја погледнеме, нели? Така. Ајде да видиме уште еден прилог што се однесува до една одиграна представа во која е нашиот Сашко Коцев. А представата беше нешто... Пропуштаме. Ајде да видиме. Годинава од 1 до 18 октомври Куманово ќе биде домаќин на етаблирани професионални театри од земјава и регионот во рамки на 18-тиот меѓународен театарски фестивал Денови на комедија, кој беше отворен вчера вечер, а се реализира со финансиска поддршка од Министерството за култура. Фестивалот го отвори Министерката за култура Елисабета Канческа-Милевска, изразувајќи го своето задоволство од манифестацијата, која представува празник за љубителите на комедијата, а пред се за кумановци кои се далеку познати по хуморот. Дозволете ми да го изразам моето големо задоволство што вечерва присуствувам на свеченото отварање на 18-тото издание на Деновите на комедијата во Куманово, меѓународен фестивал кој полека, но сигурно изгради сериозна репутација во нашиот регион и пошироко. Репертоарот на манифестацијата Денови на комедија беше утворен со представата Ништо пропуштаме на актерите од театар комедија од Скопје, во режија на Бојан Трифуновски, а според авторски текст на Горија Милошевски. Актерската екипа, составена од познатиот миленик на публиката, кумановецот Сашко Коцев, потоа Нина Дејан, Валентин Костадиновски, Жаклина Петровска и Стола Мицов, несомнено ја расположија и насмеаа публиката во салата, исполнета до последното место. Последно не може да се разбере овие кецани нури. Што е ова? Ула е, што е? Колку е ова, бе? Што е ова, до еден ли стигнавте? Колку пари земахме за сценографија, за пари од градот земахме? До кец сте стигнали? Многу пати сме гостувале во Куманово и секогаш едни од најдобрите гостувања воопшто изведби била баш тука. Публиката е одлична, не знам, ја секојаш се искачам на смејана и срекна од изведбите во Куманово. Атмосферата беше супер, мислам дека сите ја разбира представата, што сакаме да кажеме, така да само позитивни работи имам да кажам. Па кога напишеш комедија, мислам и кога створиш комедија со една екипа, најважно нешто е публиката да се смее. Видов многу убави реакции вечерва, навистина имаше многу смејење, многу ми е драго. Затоа што повеќе слои има оваа представа. На втората фестивалска вечер настапува театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот од Велес со представата Спанач со прежени компири. Почетокот е во 20 часот, а влезниците чинат 100 денари. Со публиката, дали има место за сите, дали може да ги задоволи интересите на публиката? Така, центарот има капацитети, располага со две сали, едната во Центарот за култура со 670 гледачи капацитет и другата сала во Театар Куманово 270
капацитет седишта, значи за сите заинтересирани, за сите расположени посетители, да. Ние портите се широко отворени, има доволно место. А, за фестивалот едно прикажување, но оние на редовните, што се на редовниот репертуар, так. Со повеќе репризи, така што ги задоволуваме потребите. Така е, ајде да се вратиме повторно на деновите на комедијата на Советот. Кои се другите членови на Советот? Да ги подспомнеме. Другите членови на Советот се Ристо Стефановски, Петар Темелковски, Стојан Дамчевски, Александар Ѓорѓиев и Драган Петковски. Така? Јас би сакал да ги подсетам гледачите, односно да посочам кои што представи, следува, кои, да, што следува, да. Кои представи следуваат на репертуарот на театар комедија. Значи, во среда ни е премиера во сабота на Коле Ангеловски од театарот Марко Ципенков. Во сабота носи Ципенков. Нас представата, така? Да, да, да. Премиера во сабота, така? Носи представата. Според мотивот Народното творештво имаме Лулка на театарот од Штип Ацо Шопов во четврток. Во петок имаме Талија од Босна и Херцеговина, од Тузла, на Фадил Хаджич. Насловот на представата е Државен Лопов. Во сабота го имаме, значи, имаме гости од Приштина, од Косово. Чехов му кажува Збогом на Толстој. Во понеделник, тоа е на 12.10, така. Имаме гости од Драмскиот куклен театар Силистра Бугарија, се бара нов сопруг. Тоа ќе биде нешто интересно, предпоставувам. Среда имаме Турскиот театар, Слуга на двајца господари. Во четврток на 15.10 имаме Народен театар Битола, Без паника. Во петок на 16.10 Григор Прличев, театарот од Охрид, ќе се представи со Детектор за лаги. И на 17.10 е премиерата на Трајко Прокопиев, на нашата премиера. На 17 на 18. На 17 две има. А, да, да, да. Пардон, на 17, да. Да. 18. Наша и тоа, но на албански јазик. А, албанска, да, на 17. Да, да. Точно, точно, така, така. Значи имаме и албанска представа на 17. Да. Во рамките на фестивалот представа на албански јазик, и тоа сметаме дека е еден квалитет на фестивалот, така, успех, затоа што така, освен македонски, присутни се представи на албански јазик, значи традиционално, скоро секоја година, да. И освен на албански на турски, значи секоја година имаме гостување од турскиот театар, така. И тоа му дава плюс еден квалитет на фестивалот. Извини, ни се гостите од Белград. Од Белград. Така, да, значи, со представата Љубовници. Љубовници, така. Две представи во еден ден. Едната ќе биде во театар Куманово, албанската драма, а Љубовници со од Белград гостуваат во Центрот за култура, така. На 17. Е, убаво. А што уште, ајде да, кога сме веќе кај Центарот, да кажеме што има уште на репертуарот на Центарот, освен на деновите на комедијата. Така, можеме да кажеме, да се пофалиме дека ова година навистина бевме активни во театарот Куманово и еден богат репертуар направивме со вкупно 9 представи во текот на годината, и тоа се две представи финансирани од Министерството за култура, Жена од минатото од Роналд Шимелфенинг, тоа е еден германски автор, во режија на Нела Витошевич, и Зад кулисите од Майкл Фрейн во режија на Билјана Радиновска. Големи проекти, баш инсертите што одеа во почетниот прилог беа од Зад кулисите, богата сценографија и две многу, навистина многу квалитетни представи. Баш вечерва е Жена од минатото, уште една реприза. Нека повелат гледачите кои не ја погледнале, навистина се работи за една многу представа. Вечер инаку е празен термин што се однесува до театарот, така ли? А терминот го пополнувате, да, со редовниот е празен репертуар. Термин, но ние не паузираме. Да. Вечерва имаме представа Жена од минатото,
преубава, наистина прекрасна представа. Гледачите може да ја погледаат во театар Куманово. Значи. Освен овие две финансирани од Министерството за култура, излега уште пет представи со собствени средства, тоа се Брачна игра од Едвард Олби, Бојана Кралјевска, режисер, вработена во Кумановски театар, и Пинокио од Карло Колоди, исто режисер и Бојана Кралјевска. Понатаму аудиенција од Вацлав Хавел, во режија на Мирослав Петкович, нашиот гостин и колега тука, исто вработен кај нас. Аудиенција сме запознаени веќе, не гостуваше Горан Илич. Така, и Идиоти сега што ја подготвуваме за фестивалот, и уште една представа што најавуваме почеток со првите проби во за 3-4 дена, тоа е Господица Јулија Стринберг во режија на Кристина Димитрова. Одлично. Исто така ги имавме, на репертуар и од минатата година Мајка храброст од Бертол Брех, Звездана Ангеловска ја режираше, и Грдиот од Маенбург во режија на Дејана Николовска, така што полно представи оваа година богата програма и доста гостувања оваа година. Јас ги кажав податоците за македонската драма, драмата на македонски јазик, инаку во Центрот за култура, односно театарот, функционира и драма на албански јазик, што исто така е многу активна. Баш пред 3-4 дена се врати од гостување во Швейцарија, значи едно меѓународно гостување на албанската драма со представата Бонсерс, што ќе може да ја погледат и гледачите на 17-ти, што ја најавивме пред малку. А исто така тие гостува и во Црна Гора, на Косово. Многу активен така. Дел од нашава фирма. Така, убаво. Национално станува Центар за култура. Господине Петкович, сакам да ве прашам вас нешто во врска со аудиенција со драмата. Значи, аудиенција е всушност дуо драма, така ли? Така. Под ваша режисерска палка. Така. Ме интересира што значи дуо драма како дефиниција? Каков начин на изведба е тоа? А второ што сакам да се надовржам, што мислите вие за стендап комедиите кои што се случуваат на нашиот простор, на нас, да кажеме, дали има и десетина години, може би има, може би и нема. Так, значи, колку е лесно и колку е тешко, с обзиром на тоа што знаеме дека стендап комедиите во некои мали почетоци може да се случуваат не на сцена, може да се случуваат и на некои други непредвидени простори за сепак една уметност како што е театар. Јасно. Дали има уметност во стендап комедиите или нема, ми беше поентата? Први да кажем за аудиенција и за дуодрама. Што е дуодрама? Па дуодрама е драма за двајца, односно драма во која играат двајца. Така. Во аудиенција е интересно и највеќе се игравме со тоа што во дуодрамите морате посебно внимание да посветите на карактерите и на нивната историја и на нивната иднина и на нивните планови за иднината. И сето тоа мора гледачот да го види од оваа страна, затоа што немате други карактери кои ќе ги дообјаснат неговите дејства. За да ја направиме работата уште посложена, ја направивме и камерна представа. И тука игравме малку со блиска игра, со актерите се постојано очи во очи, играат очи во очи, еден со друг, немаат на кого да се... Двајца се само. Само двајца се и немаат излези. Постојано се на сцена, значи еден сат, колку трае представата, сат и пет минути, зависи. Тие се сами на сцената, под рефлекторите и изложени на еден метар од публиката. Верувам дека не е лесно, но Чедомир Митевски и Горан Илич тоа го прават навистина прекрасно. За стендап комедијата би кажал дека ја доживувам, добро, таа почна пред некои десетина години во Македонија активно, но би ја опишал како што е, например, хип-хоп на музичката сцена, добре, така е стендап комедијата во театарскиот живот. Се одржува на алтернативни простори, се одржува по кафичи, се одржува на плаштади, се одржува во дискотеки и многу брутално, доколку се следи, доколку се прочита стендап комедијата, да не се следи настапот, ќе видите дека таму има многу сериозни критики за
за цялото общество и за начинът на кой живееме, зависно коя е темата. Знаете сега. Како ќе ви прекинам, се извинам. А колко актера треба да биде актер, да понесе тежина, за да го одработи тој дел? Нели, се се случува еден лик, двајца ликови, колку веки ликови, значи не е класична театарска сцена каде што се случува так. Приказна, нели, помеѓу повеки ликови. Значи актерот треба на вистина да биде актер. Во дуа драмата актерот има свој партнер, тоа е другиот актер. Да. Но во стендап комедијата актерот ќе биде поуспешен доколку успее, и сигурно ќе биде успешен доколку успее публиката да ја направи свој втор партнер. Пазарем, тоа е лесно. Па не е лесно. Па тоа е умешноста која што ја сакам да ја кажам. Доколку беше лесно, сите ќе правевме стендап. Така е. Добро, ајде да видиме уште едно прилогче кое што ни зборува за анкета, мислам дека имаме на публиката, да видиме колку се задоволни од деновите на комедијата. Кумановци, познати како љубители на добриот хумор, во предстојните три недели ќе може да уживаат во вкупно 15 комедии, кои ќе бидат изведени на сцената во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Театарскиот дух и желбата за комедија беше очигледна уште на првата фестивалска вечер, кога беше изведена Нешто пропуштаме на театар комедија од Скопје. Во салата, исполнета до последното место, разбирливо најбрежно, бројни беа аплаузите за неповторливиот кумановец Сашко Коцев. Јас отплати сам, макетонец, што само и те ги запрашавме посетителите што очекуваат од деновите на комедија кои следуваат. Па за ова година ќе видиме, очекуваме како и ланската година што се секогаш добри. Да бидат комедијални, како што се и денови на комедија очекуваме да бидат комедијални како секоја година. Малку се треба повеќе да има овакви настапи, значи гледам дека поголем број од граѓаните не може да гледат, значи повеќе да има и повеќе дешавања да се случуваат, значи во текот на годинава. Значи секоја година сум значи кога редовен посетител на ова манифестација, значи ден на комедија, очекувам значи секоја година се поубо и поубо. Значи се надевам дека и оваа година ќе биде подобро на пред од претходните и поубави представи. Значи мило ми е што другите држави доаѓаат значи театри и се надевам за дека за наредна година или некоја друга година да има некои награди, значи за фестивалот, значи овој. Милко ми биде, значи некоја награда се доделува за именно овој фестивал, или за глумец или за представа. Очекувам добар театар, добра комедија, насмејано она што е карактеристично за Куманово, да театрите кои што учествуваат на фестивалот донесат добри представи, добра забава, малку оттргнување од секојдневието во Куманово кое што не изобилува со вакви културни настани. Во недостиг на културни настани во градот, театарскиот фестивал ќе биде одлична можност за културна еманципација и секако вистинско релаксирање од стресното секојдневие со комичните изведби на омилените актери. Ете така, значи публиката е задоволна, сите сме срекни, сите сме расположени, што всушност и беше и нели целта и на фестивалот, и на представите, и на она што треба, што ни треба на нашиот град, а и ние како кумановчани сме така, малку попозитивни луѓе кои што си сакаме смеа, си сакаме убава забава. И таман си се наоѓаме и во деновите на комедијата. Да кажеме за фестивалот на крај. Кои се пријатели на фестивалот? За сето ова да може да го гледа публиката во Куманово. Така. Најголема заслуга има Министерството за култура, бидејќи проектот е финансиран од Министерството за култура и на одреден начин и малку и логистички поддржан за да еве едноставно допре до сите кои се заинтересирани за театарот и така. Поготово за комедијата така. Во Куманово.
Морам да нагласам дека сме како Совет на фестивала многу благодарни на вашата телевизија, односно на К3, со оглед на тоа дека ни посветивте големо внимание и прилозите кои одеа, јас сум презадоволен. Значи, се работат на едно професионално високо ниво. Ви благодарам. Го имаме тука како медиумски спонзор, исто во електронскиот дел, односно Радио Бум. И морам да нагласам дека сме благодарни на овој пат на Бабацана, видејќи сите наши коктели кои ги приредуваме, ги правиме во познатата Бабацана во центарот на Куманово. Така. Во ред, господин Костовски, уште нешто од ваша страна да слушаме? Ние сме задоволни, доколку публиката е задоволна, така што ветуваме уште работа и во следната сезона, да ја превршиме ова сезона со представата што ја најави господица Јулија. Планираме една детска представа, новогодишна, така. Новогодишна детска представа, и следната сезона да ја поминеме во уште посилно темпо, со тоа што се надеваме дека публиката ќе цени на вистина нашата напорна работа. Значи, иако е од областта на културата, иако е една убава работа, тоа е сепак напорна работа. Доколку допреме до публиката, ќе бидеме задоволни. Тоа е всушност успехот, нели? Така, така. И можеме да ветиме дека ќе продолжиме во истрите. Одлично. И господине Петковиќ, што се однесува до вашиот директорски дел како режисерите? Што да очекуваме од вас? Па ништо, сега се надевам дека добро ќе излезе, дека представата Идиот е добро ќе излезе, добро ќе имаме еден убав начин како да го затвориме фестивалот. Така. А подоцна очекувам да расчистам на кратко со режија и да се бавам малку со актерството. Вие сте актер всушност, не? Да, всушност сум актер. Ги очекуваме новите проекти од Министерството за култура, па да видиме какви проекти ќе се одобрат и се гледам себе си во улога. Добро, а дали првин почнавте како актер или како режисер? Не, прво почнав како актер. Па се најдовте прво, во да, по режисерството? Да, се запишав на магистарски студии на Факултетот за драмски уметности, на добро, за театарска режија, и сега некако театарски те водиме, ме понесува со нив, но малку сакам да застанам и на брегот кај што се актерите. Ке си се вратите на актерството или пак ја режирате, или сигурно тука пак ја режирам. Сигурно, да. Ама сега за сега, после се ова посветите на малку пауза. Так. Одлично. А тука некаде јас мислам дека е тоа што отприлика сакавме да ги известиме нашата публика, да ги објасниме каде сме, до каде сме, што се случува со деновите на комедијата, значи да ги повикаме на представите кои што ги најавивме. Има уште многу интересни представи, уште многу убави работи кои треба да се видат. А на вас, почитувани господа, ви благодарам уште еднаш. Ке ве представам уште еднаш за крај господинот Александар Ѓорѓиев од Советот за на фестивалот. Сашо Костовски, драматург при нашиот центар за уметност од Куманово, и господинот Мирослав Петковиќ, режисер. Ви благодарам и пожелувам успех. Се на јубаво, и ви благодарам што ни дојдовте во телевизијата, што не гостувавте. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше крајот на вториот дел од утринското издание Нов ден. Јас се надевам дека бевме доволно пријатни за да ве задржиме и да ве повикаме утре повторно во ново дружење од 7 часот наутро. Имајте убав ден.